Откако беше номинирана, компанијата Ината од Кочани ја доби наградата за предприемништво за 2018 година во конкуренција на повеќе од 300 компанији од земјите од Централна и Југоисточна Европа. Ова исклучително признание се доделува во рамки на проектот Самит на предприемачи 300 најдобри и креатори на векот, а за незиното значење зборува податокот дека досегашни незини добитници се најугледните предприемачи од западноевропските Германија, Италија и Балканските, Хрватска, Словенија, Босна, Херцеговина, Србија, Црна Гора, Косово и Македонија. Одлуката за признанието ја донел меѓународен комитет составен од 13 експерти за економија, маркетинг, трговија, менеджмент, финансии и предприемништво од 8 држави во регионот. Престижното признание, што ќе биде врачено на регионалниот самит на предприемачи од Централна и Југоисточна Европа, чиј домакин следниот викенд ќе биде туристичката метропола Дубровник. Текстилната компанија Ината, која е основана пред 20 години, вработува над 100 работници и неколку години поред се бројува меѓу најуспешните 200 во нашата држава. Само две фирми, односно менеджери во Македонија, досега ја добили оваа награда – креатори на векот. Светозар Јаневски, председател на управниот одбор на винаријата Тиквеш, и Трајче Мукаетов, постхумно односно Живко Мукаетов, председател на управниот одбор на компанијата Алкалоид.